Во името на Советот за организирање на Шестиот конгрес на ДПА, дозволете ми да ве обавестам за тековната работа на Советот. Насекаде каде што делува ДПА се забележува општа мобилизација и сериозност од страна на сите партиски структури. Во текот на викендот што измина, успешно се спроведоа партиските активности во неколку населени места. Избори на претседатели на подграноците, избори на претседатели и раководства на ограноци, како и предлози за делегати за претстојниот конгрес. Успешно се реализира во ограноците на Крушево, Битола, Ресен, Охрид и Шуто Оризаре. Вреди да се истакне дека атмосферата во рамките на нашите структури беше многу релаксирана, со проток на нови кадри и во демократски дух. Во името на Советот за организирање на конгресот, што јас го раководам, на избраните им посакувам здравје и успех во нивната работа. Посакувам оваа атмосфера да провладува и во другите ограноци каде што делува ДПА. Во текот на наредните денови ќе имаме интензивна агенда на нашите активности, за која јавноста ќе биде известена.